Планинарскиот спортски клуб Пелистер од Битола со низа активности го одбележува својот голем јубилеј, односно 80 години постоење на планинарскиот клуб. Планинарскиот клуб Пелистер е основан во 1935 година и е првиот регистриран национален клуб во државата. Ние се потрудивме оваа година чествувањето да го празнуваме со еднонеделни повеќе настани, а исто така оваа година да се пофалиме дека Федерацијата на планинарски спортови, мината недела, празнувајќи го Денот на планината, ни е доделена престижната награда пофалница Даре Џамбаз. Таа се доделува за долгогодишни работа и успеси во планинарството, во спортовите. Еден од членовите на овој клуб беше и Димитар Илиевски Мурато, првиот Македонец кој се искачил на врвот на Монт Еверест и во чија чест планинарскиот клуб секоја година организира планинарски марш. Како членка на Федерацијата на планинарски спортови, со сите имаме соработка, сите знаете вие дека во чест на Димитар Илиевски Мурато ја организираме најзначајната манифестација од областа на планинарството во Македонија, традиционалниот марш, на кој марш учествуваат сите планинарски клубови од Македонија, а и ние, наши претставници, секаде кај што организираат други планинарски клубови, наши претставници учествуваат. Во чест на овој голем јубилеј беше издадена и брошура која содржи бројни информации и слики од почетоците и формирањето на планинарскиот клуб. Јас бев фасциниран од податокот дека многу брзо, после година-две од основањето на ова друштво, во него членуваат близу 300 члена, спроведуваат значајни активности, организираат натпревари кои денес не се повторени во смисла ски натпревар, со почеток од детското одморалиште до врвот Пелистер, па со ски преку Мало, Големо езеро, преку Неолица до Битола во траење од, не знам, 17-18 часа, што е своевиден подвиг и денес и со оваа опрема денес што се има. Планинарскиот клуб Пелистер во моментот брои повеќе од 100 членови на различна возраст кои активно членуваат во клубот и учествуваат во планинарските искачувања.